Албанија продолжува, Северна Македонија ќе чека. Се реализира сценариото за кое подолг период се предупредуваше дека двете земји се раздвојуваат во пристапниот процес кон Европската Унија, кој досега заедно го одеа. Така вчера решили амбасадорите на земјите членки на ЕУ, а првиот преговарачки кластер Албанија треба да го отвори кон средината на октомври. Коментарот на Европската комисија е дека Македонија, за да напредува, прво треба да ги исполни критериумите, мислејќи на уставните измени. Нашата позиција е многу јасна. Европската комисија се радува на отворање на првите кластери со Албанија што е можно побрзо, а и со Северна Македонија, веднаш штом ги исполни критериумите одредени од Советот. Премиерот Мицковски во јавноста не покажува вознемиреност, вели дека ваквиот епилог му бил навестен уште минатата седмица во Брисел. Неговиот став е дека неговата влада нема да прифати пристапување кон ЕУ под овие услови кои ги нарекува диктат. Тоа уште кога бе во Брисел беше соопштено и беше кажано. Тоа е повторно нешто со кое што се покажува лоша порака кон македонските граѓани. Затоа што ние како држава имаме поминато многу овие 2,5 децении од како го почнавме овој наш пат кон полноправно членство во рамките на Европската Унија. И мислам дека многу работи кои што никој не ги направил, кои што е сега кандидат, преговара или кои што е членка, ние ги направивме, кои што немаат никаква врска со копенхагенските критерии. Никаква врска. Ние сме единствениот случај во кој билатерални договори се услови во преговарачка рамка. Жалам што претходната влада екзибиционистички прифаќаше се, мафташе со европско знаме, додека ја гледате го ограбуваше собствениот народ. Јас го делам впечатокот со огромно мнозинство македонски граѓани дека не треба повеќе на сметка на национални остапки, идентитетски остапки, без гаранции да прифаќаме услови. За мене ова е диктат. Ако е ова условот за Македонија да продолжи да преговара, тоа што го кажав и во Брисел, не благодарам. Додека Мицковски посакуваше среќа на Албанија во натамошниот процес, опозицијата од него побара одговорност за неуспехот, изолацијата и за, како што рекоа социјалдемократите, немањето план што понатаму. ВМРО ДПМН и Христијан Мицковски на граѓаните им сервираа една голема изборна измама. Преку куп лаги и манипулации, тие се обидаа да ја скријат вистинската намера. А вистинската намера е дека ниту имаат план, ниту сакаат државата да напредува и да се развива во и кон Европската Унија. Велеа, планот ќе го соопштеле откако ќе победат на изборите. Па еве денес, откако доживеавме тежок пораз, ги прашуваме кој е планот. Кои се роковите на планот, ако воопшто го има? Но Мицковски уверува дека имал план кој го представили во Брисел. Уставни измени со одложено дејство. Нема проблем. Ајде ќе ја завршиме процедурата. Нема проблем. Имаме бројка 80. Но тие аманмани што сега ќе ги поминеме, да важат и да бидат ефективни кога Бугарија ќе го ратификува пристапниот протокол за нас во рамките на Европската Унија. Еве тоа го понуди во Брисел. Конструктивен сум? Да. Нудам предлози? Да. Спремен сум да разговарам. Не викам, не прифаќам. Доста е веќе двојни стандарди на грбот на оваа мала држава од срцето на Балкана. Доста е. Нема врскова со европски вредности. Само си живуваат врз нас. Доста е ова. Но јасно е дека тој план не поминува во Софија, како што денеска повторија првите луѓе на главните бугарски политички партии. Се што направивме во Европската народна партија, во Европскиот совет, во Европската комисија беше многу добро слушнато. Така функционираат европските институции. Ни се закануваа, не навредуваа, а резултатот е дека Албанија оди напред. Таа го прифати бугарското малцинство, а нашите колеги од Северна Македонија треба да ги понесат последиците од нивното досегашно однесување. Реално целиот Европски сојуз застана на страната на Бугарија. Реално целата Европска унија застана на страната на Бугарија. Република Северна Македонија мора да одлучи дали сака да ги прифати бугарите во незиниот устав или незиниот пат кон Европа е затворен.
За сега, според изјавите на владиниот врв во Скопје, сценариото за уставни измени речиси неостварливо, што пак значи дека европскиот пат за земјата останува блокиран, додека Албанија оди напред. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.